Морам да се пофалам. Многу ми е драго што годинава гостите многу внимаваат на нивното доаѓање и наместо домаќините да ги почестат со нешто благо. Обично гостите не честат, така и денешната гостинка ни е испремена со супер сладко изненадување и кога веќе сме тргнале на благо оваа година, нека тера така до крајот, до утре на полнек од прилика. Јас мислам дека ќе продолжиме и деновите кои што следат, но една работа треба да запомниме дека не смееме да се дозволиме да не можеме да седнеме во столиците, во нашите омилени фотели. Ама, ние секогаш имаме бекап варијанта и затоа нашите фотели во студио се од оние најголемите, најкомотните, така што имаме доволно простор за ширење. Секогаш се водам од моментот, ако нешто ти прави кејф, повозмуши си го во тој момент, па после тоа ќе ме мислиш. Така велат старите. Нешто така да поднаместиме. Да. Телефонот. Да. Предпоследна емисија, односно последна емисија за оваа сезона, оваа година, бидејќи утре ќе оди на посебна на програма од пладневните часови на телевизија 21. Така што со Тино и Душица денеска ќе се поздравите, но ќе се видиме многу наскоро по една мала пауза која што ја правиме во јануари. Значи и... до година. До година, да. И ова која ќе кажеш, до година делува како се гледаме за 6 месеци од сега. Да. Тоа е за многу далечно, а тоа е па и часови веќе не делат до новата година. Баш. Душица не ме забележува, а? Види каква фризура има. Фризура, брада, се забележа, се забележа. Новогодишна емисија. Па и јас така се подготви, велам, ајде, во црвено симболично. Како баба Мразица. Како баба Мразица, да. Одлично, повели. Да после се заблажиме со благо. Зарно за убаво, така се вели, да. И благодариме на нашата гостинка. Секогаш имаме пријатни гости кои што гледаш како мислат на нас водители. Е, па си ги бираме ние гостите. Нели? Така. Не се дружиме со секој. Така си е. Нашата гостинка ја знаеме многу одамна. Сигурни сме дека ја знаете и вие. Јас имам едно од незините стари песни кој што се уште ми е едно од најомилените македонски песни. После може и ке си ја запееме. И што е најважно, е мајка на две пресладки дечиња. И заедно со нив, меѓу другото, направено интересно видео за незината нова песна по околу 5 години пауза од музичката сцена. И пред официјално да ви откриеме, кога веќе си играме нови начин со кадрите, одиме со новиот спот на Бојана Скендировски. Да, кога се прашуваме кој кога ќе почне, која камера се знае, кај кога е камерата, се разбира кај мене. За жал, Тино. Може, ако сакаш да пуштиме реклами и да почнеме од почеток. Од почеток да почнеме, не, се разбира, не. Значи, она што го видовте и уживавте, се надевам, беше најновата песна на нашата гостинка. Веќе можеме и официјално да ја кажеме добре дојде на Бојана Скендировски. Добре дојде во Урбан Так. Чести задоволство ни е да ни гостуваш денес. А се надевам дека и на нашите гледачи, затоа што почнавме со одлична музика. Добро ве најдов. Многу ми е драго што сум повторно во ТВ21. Удамно не сум била, Тино. Две години. Да, веројатно. Да, две години. Душица, еве сега првпат ја сретнувам како домакинка заедно со тебе. Убаво се чувствувам. Драго ми е што ќе бидеме тука за гледачите. Се надевам дека нашите муабети ќе им бидат интересни. Сигурен сум дека ќе биде така, да не биде дека не те частиме со оно што ти не почасти. Па добро, сега јас си го донесов, ја да си пробам. Како што е редот. Да, така си е. Благодарам. Ние па затоа направивме кафенце, мислам дека тоа ќе биде супер попладневно кафенце, таман. Јас едно еспресо, ако нешто ми се случува, да знаете од кофеинот. Сте добро, некој ќе пие кафе, некој ќе го гледа, тоа е тоа. Е, тоа е. Да, само да кажеме, кафето на Душица заврши неславно, бидејќи цела мува веќе плива внатре, така што ќе правиме ново кафе. Да, и кофеинско изгледа и фалела в кофеинска. Ова не знам дали е баксус или како се вика овој момент. Ние ќе мислиме дека е среќа. Да, мислиме дека е среќа. Денеска ќе ми треба, да, мислам дека треба да мислиме на среќа. Ама морам да го спутам оно што Бојана не го кажа. Ама ја видов мувата, вика, леташе до скоро тука нека. До скоро беше, сега е во моето кафе. Триатлон. Ја завршува неславно 2020. Веројатно убаво рече.
веќе недостасувало кофеин, веројатно овие часови попладневни веќе ја фаќа дремка, па има потреба од кофеин, па, не да знам, се расони. Душица за мувата мене дефинитивно нонстоп ми фали кофеин. Со две мали деца кога имате биоритам кој што е убиствен, нели? Напорно. Најчесто немате доволно сон. Ама не, тоа е најубавата улога која што може животот да ми ја додели, мајчинството. Иако на моменти велам, леле, зошто толку многу брза? Што ми требаше сега? По-добро е, по-добро е. Веројатно да. Потоа како газат годините станува се по-тешко. Веројатно да. Треба да сте пресеги што сте толку млади, веќе имате две израснати до некаде. Па не ми се баш израснати. Имам уште доста да, до израснување. Се шегувам. Веројатно секоја фаза во растењето на децата е посебна сама по себе и си има своји добри и лоши страни. Ви фали сон, ви фали социјален живот повеќе, ви фали време за себе, но кога ќе ви се насме тоа мало фацулче, ништо и кога ќе ти кажете сакам, тогаш забораваш на се она што си го проживел така во изминатиот период. Дефинитивно најголемата радост и среќа која што може да му се случи на еден човек и во тој момент очите пет банки, посебно на манките. Точно, точно, и сте горда и мислите дека сте единствената жена што има родено на светот, нели? Веројатно тоа е така, некој уникатно чувство. Така, веќе ги споменавме, тоа се Искра и Ѓорги, колку годинки се? Искра има 3 години, 2 месеци, Ѓорги има година и пол, веќе. Се мала разлика, брат и сестра, често пати сум боксерски судија и така натаму низ дома. Познато ми е ова, да. Објективно или субјективно? Објективно се трудам, иако нели секогаш се вика по големото. Да. Тоа повеќе разбира наводно. Па не многу, ама така ние си мислиме дека разбира на 3 години што би можела да разбере. Во секој случај се мала разлика, интересна разлика. Второто е копи-пейст на првото и се што тоа првото прави. И така е интересен еден период, една интересна така, фаза. Така, повторувањето е мајка на знењето. И јас понекогаш се прашувам дома, кога ќе се слушнам како викам, си велам, па зашто не станав оперска пејачка? Така, што се надминувам себе си, да. Така е, така е. Ама, веројатно, никогаш не е доцна да почнеш да пееш. Па не знам колку не е доцна. Не знам, Сабоја на тоа може да ни каже. Доцна па ли е не сум да ја чула, не е доцна. Зашто да е доцна? Има толку многу шоу програми во нашето соседство за по зрели години, мада Душица е млада. Никогаш не е доцна, да, ако талент. Па мислам дека уште тоа ми фали да се пријавам на некој избор и ќе бидам комплетна веќе. Може после емисија да добро сега оваа година нема многу настапи, но... Таман да вежба, оваа година таман да повежба, да спреми репертуар и од наредна да настапи на сцена. На сцената е моја. Кога сме кај сцената, ти фали или односот со публиката на стапите? Ние, мислам, ти ги фати златните времења на новата македонска музика. Се сеќавам дека те снимав на Немо плажа. Да, тоа ми го каже минатиот пат, веројатно. Ова ми е како вчера. Да, веројатно. Секојаш ќе ти го повторувам. Па, не знам како да кажам. Ми фали се што беше нормален живот, ми фали се разбира и публиката, ми фали таа енергија која што ја добивате на сцена и која што ја се разменува со публиката, ми фали да се пеат песни во еден глас, ми фали атмосфера. Многу работи ни фалат. Фестивали да се случува, точно, нели? Точно. Промоции, драги колеги, драги пријатели, соработници, кои што можеш да ги поканиш. Сега се некако е виртуелно, се е некако онлайн, се е на социјални мрежи. Јас сум оптимиста по природа и секогаш мислам дека ова време, веројатно, не само заради короната, него и предходно, некако беше поинаку, нели, некако се беше на минимум ставено, дека ќе заврши и дека повторно ќе се врати и ќе почне некоја поубаво време. Затоа што музиката ќе ни фали на сите, мислам, не знам како да кажам. Кој што е роден и ја работи оваа професија и ја сака, не може да не му фалат тие работи. Значи, колку сака нека биде виртуелен светот, контактот со луѓето во непосредна близина, особено со публиката, е непроценлив, мислам, ништо не може да го замени, не може да ја замени таа размена на енергија. Ми фали и се уште си верувам дека сето ова ќе се смени и еден ден се ќе се тече нормално. Со магијата, со камерите, докаде сме, бидејќи публиката те запозни како одлична водителка, одлично се снајде во тие води. Улица Македонија беше еден, навистина, интересен, убав проект, кој што
За жал, веројатно поради самата ситуација, нели, не се емитува. Навистина убава емисија, имаш и што да се види, што да се слушна. Колку ти недостасува сега и водителството? Па ми недостасува, да. Ми недостасува, се ми недостасува околу телевизијата и јавниот живот. Оваа година свесно ја паузиравме продукцијски Улица Македонија. Размислувавме до последно дали да ја почнеме новата сезона, затоа што нели веќе една паузирав заради мојата бременост. Некако проценивме дека може би не е време за таков тип на емисија, особено не оваа година. Улица Македонија е емисија која што беше направена да ги да им се восхитува на гостите кои што се дојдени, да ги величи на некој начин, да им даде простор. Но оваа година, буквално која сме скратени од сите културни случувања, од сите настани, целиот јавен живот е сведен баш на минимум. Нема ништо не се случува и затоа решивме да не се мачиме во наводници со што наредно да понудиме на публиката, оваа година да ја паузираме и наредна година со надеж дека ќе имаме повеќе нешто за разговарање со гостите, ќе си ја продолжиме Улица Македонија. Улица Македонија беше емисија, односно емисија која што треба да ги растерети луѓето кои што ја гледаат. Значи, тие да си наполнат дома чаша со винце или да си направат чај и да уживаат во убава музика и лежерен муабет. Таа емисија, мислам дека си ја постигна својата цел. Има некоја своја публика која што буквално се релаксира додека ја гледа. Честопати ми велеа, зошто не направиш ваква емисија, зошто не направиш таква емисија, зошто не викнеш вакви гости, зошто не им поставиш вакви прашања на гостите. Од оние тачарски. Така, биди малку попровокативна, биди малку... Не. И мојот сензибилитет, мојот карактер како водител, како личност и емисијата како концепт си беше смислена така и си го постигна својот ефект и никогаш не би направила ништо поразлично од концептот кој што веќе си го имав направено и смислено. Го почитувам многу тој став и се согласувам целосно, бидејќи и ние се водиме од моментот дека гостите треба да бидат испочитувани максимално и дека ова не е време за трач муавети, туку ова е пладневно време за информирање и уживање буквално из муавети. Кафе муавет со некој што не гледаат. Така, и ширање на позитивна енергија. Никогаш во животот не дека имам нешто против, нели, жолта штампа и трачарски муабети во наводници. Некој сака и тоа да го слуша и да го чита, да. Многу нормално. Така, јас не сум тој тип. Јас сакам конструктивни разговори. Сакам убави навраќање, на убави сеќавања, убава музика и мислам дека доста му е на народот веќе од негативна енергија, па сега јас да му направам да му биде незгодно на гостинот, па некој. Тоа е најлесно. Нели и некој таму да паќа сеир, нели, е сега види како го зезна, што му постави прашање, па него му падна незгодно, не. Нели тоа е најлесниот дел кој што еден водител и новинар може да го направи. Многу е лесно да поставите незгодно прашање. Да, лесно е, ама и многу лесно ќе се створите многу непријатели. Апсолутно. Нели, вие може би ќе бидете популарен некој период, ќе ве има на порталите, ќе ве шернуваат, луѓето ќе се ситат можеби на тој гостинот, ама тоа е краткорочно и тоа не може да донесе многу плюс. Меѓутоа и да не го заборавиме задоволството кое што најчесто гостите нели откако камерите ќе се исклучат не вела дека се чувствувале пријатно во нашето студио. Точно, тоа е непроценливо. Бил разговорот, така што да, буквално е непроценливо. Неблагодарно е да се споредуваме со светските шоуа, не сме ни блиско до таму, но секогаш го споменувам моментот дека Елен и Опра никогаш во животот не навредиле луѓе за да станат популарни, а се највлијателните и најмојкните. Точно, точно. И најтешките теми за разговор со гостинот ги правеле на некаков поинаков начин, со различен приот, човечки, и кај нив гостите секогаш се отварале максимално, ги кажувале своите најтешки моменти, може би и тајни, а никој не се чувствувал загрозен. Е, тоа е влијанието. Ете така, тоа е таа магија што те треба да ја имаш. Се согласивме тројцата. Така лесно изгледа од страна која го дефинираме. Меѓутоа, убаво ни тече муаветот баш во насока како што и ние си ја водиме нашата емисија. Бојана, во моментов кога би бирала, би застанала пред камера да пееш или да водиш емисија?
Во моментов сега? Во моментов може би водела емисија затоа што одамна не сум спремала некој репертуар, иако нели, пејач без пеење не може, затоа што многу помалку пееш време... Пееш сигурно имам... по дома? Дури го пиеш, дури ги чуваш. Да, да, да. Познати ми се рефрените. Пеам Baby Shark или Дувна ветре развигорче или... Да, да, тоа ми е. Тоа ми е неомилена. Се шегувам. Не знам, подеднакво ги сакам и двете работи, подеднакво би ги правела и двете работи. Не знам, веројатно си ги сакам еднакво некако. Да, двете воено би било некоја идеална варијанта. Па може, многу е изводливо. Само момент да отпееме нешто, се префрува. Па улица Македонија беше буквално таков проект, каде па, што да. И водеше и пеење, значи измиксано се. Душица, тоа е, веројатно тоа требаше да биде шоу, значи тоа е шоу програма. Тоа не е ништо чудно во светот, нели многу и водители станува, и се пејачи, и глумци се пејачи, и се водители и така натаму. Веројатно тоа е се поврзано со ентертејмент, забава, се што народот ќе му биде убаво, нели, да го гледа. Ако се разбира, сте добри во тоа што го правите, да не правите Тукмо експерименти. Така. Така. Да има некоја пристојност. Апсолутно. Кафенцето може да си го пиеш да знаеш да не го заборавиш. Добре. Колега, можете водата да ми ја подадете само? Можам и водата, да. Душица е врзана со микрофоните да. И не сме благодарам. Да претрне. Круна е... Песната која што мислам дека ти става круна на оваа година, на еден многу убав розев начин, и верувам дека тоа значи дека истовремено оваа година ќе се потрудиш да запаметиш по сите убави работи кои што ти се случија, за оние другите секогаш има по нешто, нормално. Точно. Песната е нешто поразлично од тоа што досега сме го слушнале од тебе, но еден стил кој што е многу милозвучен и мислам дека многу добро ти стои. Случајно или наменски експериментираш со овој стил и дали може би најуваш некоја друга насока во музиката која што ќе вроди веројатно со албум? Првотино ти благодарам на убавите зборови. Мене ми значат затоа што во овој момент тие се некоја потврда дека тоа што сум го направила е добро, им се допаѓа на луѓето. Круна е песна која што треба да означи еден нов, нова ера во мојата кариера. И да, таа е пуштена како пробен балон во наводници. Експеримент. Експеримент, но смислен, намерно. Заедно со композиторот Николче Мицевски и текстописецот Сара Пројковска. Со Николче ние одамна сме збореле на темата правење нешто заеднички, како песна. Николче беше постојано запатен со албумите на и настапите со Каролина, со Next Time. Навистина, тоа е целиот музика и нонстоп прави нешто, има многу зафатен. Јас некои 2-3 години чекав да направиме вистинската песна. Во меѓувреме бев приватно, нели, трудна, породена, со деца, обврски и така натаму, и некако немав многу време да мислам на музиката. Ама таа желба си стоеше и си тлееше, идејата си беше во глава. Кога зборувавме каква песна да направиме, јас конкретно сакав, знаев што треба да направиме. Но, кога му ја предложив идејата на Николче, тој ми рече вака, значи, ние ќе направиме нешто, ама нема да биде буквално како што ти сакаш, затоа што мислам дека тоа не е добро, може би во овој момент, може би нема да биде, пошто малку ја сакав по-брутална една, малку, да се изразам жаргонски, по-брутална песна, ова е етно, ма требаше би да уште малку по-брутално да звучи. Тој вели, види, ти си по-пејач, не дека ќе направивме фолк песна, но дај да направиме нешто измеѓу и да биде тоа што ќе биде прифатливо за слушање. Добро. Од неговото искуство, веројатно, тоа е оно што сега може да го да, а јас ги слушам професионалците, затоа што мислам, сум човек кој што не мисли дека знае се. Јас не можам да знам се, особено, иако сум музичар, иако сум долго време на естрадата, јас најтешко можам да изберам песна за себе. Тоа е некое непишано правило. Тој ја направи песната и во еден даден момент ми се јави и ми кажа вака, имаме песна која што мислам дека ќе ти се допаѓа и мислам дека тоа си ти. Јас слушнав, да, тоа бев дефинитивно јас. Е, сега треба да одбереме тема, на која тема ќе пееме, што ќе пееме, која фаза си во животот, што сакаш да каква порака сакаш да пратиш. Мислам дека го имавме само насловот и ја градевме, да, ја градевме, Круна беше идејата моја да биде песната и требаше да градиме
на тој наслов текст. Сара Пројковска е, ја знаат веројатно и поширокиве народни маси, таа е една од најдобрите пратечки вокали во Македонија и е пратечки вокал на сите можни звезди кои што во Македонија правеле концерти. Мојата идеја и мојата приказна лична, веројатно приказна лична и на многу жени, затоа што ова е една универзална порака, ја претвори во поезија. Круна ги слави жените кои што знаат што сакаат во животот, кои што не е било баш многу лесно да стигнат до тоа што го сакаат. Ние жените постојано имаме свои борби, не дека и мажите немаат секоја чест, ги почитувам, но жените на Балканот и во 21. век имаат многу поголем товар од она што може би го носеле порано жените. Ние од денеска од нас очекува да бидеме и мајки, и сопруги, и домакинки, и професионалци, и образовани, и сестрани, и дружелюбиви, а тоа не е едноставно. Јас велам на шега, никогаш најтешката професија е да бидеш жена. Точно, точно. Особено денеска, да. И јас во моменти кога сум имала онака, сум се пресекувала себе си, сум имала некој преломи во себе, леле, не можам се, нешто морам да се откажам, нешто не можам да направам. Едноставно, немам шанси. Секогаш ме црпала силата во идејата дека треба да бидам пример за своите деца и дека моите деца сигурно не сакаат да бидам јас несрекна и незадоволна од себе си. А јас ќе бидам задоволна од себе си ако го работам тоа што го сакам. И веројатно ова го размислуваат многу жени кои што си имаат своји лични професии, кои што им се пред се исполнување, а потоа нели и финансиски ги исполнуваат. Феминиста сум по природа, ги бранам жените секогаш сум. Да. Ја ги бранам жените секогаш сум на страна на жените затоа што зошто секогаш? Па затоа што тука па жените се секогаш во право. Не, сериозно мислите дека жените се секогаш во право? Не, не мислам дека секогаш жените се во право, но мислам дека на жените секогаш има малку потешко да функционираат во општеството затоа што нели имаше некаде гледав по социјалните мрежи се натпроваруваат маж и жена на трка и сега препреки нели има трка и сега мажот почнува со трката и цепа напред трча а жената пред не зема домакинство, работа, деца, перење, пеглање па под ја продолжува трката. Затоа нема да ме сватиш погрешно, мислам Не. На вистина ме интересира перцепцијата на размислување. Не сум толку не воопшто се разбира дека сите ние грешиме, не сме секогаш во право, но дека треба да се ценат жените како поединци во општеството и дека се многу име по комплицирано, да, тоа е така. И затоа сакам да ги охрабрам сите оние кои што имаат такви моменти, значи кога мислат дека целиот свет го носат на својот грб и дека ништо не оди како што треба и дека на така се на чекор да се откажат од тоа што сакаат да го постигнат, да не го прават тоа. И не се сами. Може треба никогаш на мажите да им поставиме некој предизвик. Например? Па да одат во женски чевли. На високи подпетици. Дефинитивно. Па да го изодат женскиот пат да видат. Кој вели дека не 15 минути, 8 часа. Да. Се извинувам ако може едно подпрашање. Кој вели дека треба да носите подпетици? Високи подпетици. Па веројатно вели модата, не знам. Сериозно, дали сме потребата од женственост, од убав изглед? Дали женственост е високи подпетици истовремено? Па во одредени ситуации. Реално, мислам дека кај нас многу измешани се многу работи. Нели имате чувство дека па понекогаш, да не се сватам погрешно, ова немам ништо против, сега двете страни ги разгледуваме, дека понекогаш се злоупотребува позицијата на жена за полесно да се помине некоја работа. Еве, дали па и тоа се случува? Па може би тоа еден не е толку добар пример за останатите. Бидејќи веројатно индивидуалноста според мене онако што секогаш победува, точно, небитно на пол, вера или што и да.
Да, но се уште постојат машки и женски професии. Се уште постојат, тоа не е женска работа. Се уште во Македонија процентот на менаџери жени е многу помал од менаџери мажи. Иако мислам дека во последно време многу расте. Се уште мислам дека и мажите заработуваат повеќе од жените. Точно, така е. Така да, се уште не живееме во еднаков свет, за жал. Апсолутно. Иако нели сме. А можеби никога живеела ти не нема ни потреба да бидеме до толку еднакви, нели? Сепак жената треба да си биде жена и нежна и силна и кревка и така натаму. Ама мислам дека секоја валјда си го својот пат сама си го трасира и сама си го бира. Така да. Важно е дека не се сами, дека треба да одат напред, нели? Така е. Да веруваат во себе и да веруваат во она што го сакаат да го прават. Кога сме веќе кај обврските, како се снаоѓа Васко со децата, дали е татко кој што постојано е активен, постојано ги занимава? Ако треба да добие некој медаља за супер татко, да не звучи сега пристрасно, треба да ја добие тој. Тој партнер кој што го разбира сето она што јас го правам и го работам и се она што сакам да го правам. Тој е човек кој што си ги обужува своите деца. Него никогаш ништо не му е досадно. Има многу големи нерви, дебели, па Бо, може да нешто им прави. Е, добро, сега до тука сме. До тука. До чување деца, занимавање деца и така натаму. Добро, нема такви желби, иако нели најдобрите готвачи во светот се мажи, нема такви афинитети, но за се она што треба да се набави, тоа е тука. За занимација, за попуштање, за расипување деца, исто е тука. Нели, знаеш, дека мајката секогаш треба е вештерката дома, да. Така да, не можам да се пожалам, тој се снаоѓа супер. Уигран тим сме, така да се си тера како што треба. Убаво кажано. Мислам дека ќе се согласиме дека јас велам бракот е најголемиот компромис кој што постои. Точно. Така што затоа, за да се функционира на овој начин, треба да ги прифатиме различностите едни со други, нели оно што го кажавме, мажи, жени. Па не знам кој ме праша, баш сега беше во некој интервју, кој е рецептот за складен брак? Па не постои рецепт за складен брак. Веројатно, човекот кој што е покрај вас, личноста, треба да го сакате со нештота кој што не чинат, кој што се мани, кој што се доблести. Совршеностите, не да? Така е, да му ги сакате работите кој што него го интересира, да го подржувате во тоа што него го интересира, исто и тој вас. Значи, веројатно, и мене никогаш во животот немаше да ми падне на памет да гледам футсал над превари, мал футбол, но поради тоа што мојот супруг е селектор во мал футбол, јас ги изгледав сите можни првенства. Дури веројатно ти стане интересно. Да, ги запознав сите наши репрезентативци, така натаму се најдов во друштво каде што се зборува само за фудбал и дури почнав да гледам фудбал. Тој па, никогаш... за да можеш да се вклопиш во муабетот. Па да, ама... Си пробала да играш? А, не. Не. Јас сум тотален антиспортист, иако ова не е нешто за фалење, не ме бива за спорт, не сум ни пробала, искрено. Мислам дека и нема да можам да шутнам ни со лева, ни со десна, ни права нема да можам. Па ќе го прашаме селекторот. Знае селекторот, не ни пробува, биде дека нема потенцијал во мене. Веднаш процени. Така е, што така има е. Дома. Јас мислам дека е време да ги најавиме рекламите, некако муабетот да ги заборавивме рекламите, ке ни простите. Да. Но во оваа година, и во ова не сме го сториле, за другата година ветуваме дека нема да ги заборавиме рекламите, точно на време ќе почнуваат, затоа нема да должам повеќе. Ве оставаме накусо да здивнете со реклами, се враќаме повторно со уште некои детали со Бојана. Време е да се вратиме назад по рекламите. Ги испочитувавме колегите од маркетинг. Бојана Скендеровски ни е... Атанасовски, исто може Скендеровски. Гледаш така, да, така сум те меморирал од дете и некако ми е препознатливо. Па добро, 32 години бев Атанасовска, нели? Атанасовска, да. Па сега скоро сум Скендеровски. Нема да замери Васко, да. Кои моменти ти фалат од музичкиот период? На кој моменти вака најмногу се сеќаваш? На прва што еве, да речеме со останатите колеги секогаш си го раскажувате уште?
Ни фалат годините кога македонската музика беше многу присутна, ни фалат забавите со македонска музика кој што беа хит тоа време. Тоа е некој период на кој се случуваат и М2 шоу. Така, 98, 99, 2000, 2002. Бојана, ако не се лажам, пееше и ти на некој од тие шоу. Да, на М2, 2002 година, 18 години се поминати, тоа е... Полно лицо. Значи, колку, да не кажуваме колку имам јас. Полно лицо. Се шегувам. Тоа ни фали. Ни фали по присутноста на македонска музика и тогаш имаше поголема популярност. Тогаш бевте звезди, реално бевте звезди. Реално, да. Имавме концерти, полни сали. Ја се сеќавам, Маквест 2003 година, тоа беше таква еуфорија. Деца трчаат, бараат автограми, полна сала на проби, полна сала на полуфинални вечери. Градот некако живее во тој дух. Празник. Така, сега Макфест ја нема таа атмосфера, да речеме во последните години. Младите, децата си слушаат некоја друга музика, си имаат некој свој друг И за жал, филм. Новите пејачи, новите деца кои што излагуваат на сцена, никогаш нема да ја почувствуваат таа атмосфера, тоа расположение, тоа дружење кое што сте го имали. Точно, точно. Затоа што сега се сменија времињата, а и многу млади пејачи немаат ни шанса каде да се појават, каде да се промовираат. Имам многу млади артисти, сега они сакаат да кажат така за себе артисти, кои што се многу популарни меѓу својата генерација, многу популарни на YouTube, но никој од, да речеме, по возрастна генерација не ги познава. Затоа што нели, не сите се на телефон или на интернет, телевизиите тоа во многу мали количини го пласираат и не можат многу добри таленти да излезат на површина. Не можат да бидат општо познати, се разбира, ако ги нема на медиуми. Тоа веројатно беа години кога и стари, и млади ја слушаат таа музика и сега веќе за жал тоа го нема. Дури да речам некои нови пејачи, нови деца кои што излегуваат, па се непознати за нас, нели? За жал и ке сгаснат по една-две песни, повеќе така ги нема. Така е, ако немаат подршка и пласман, каде да го пласираат тоа што го работат, а се труделе многу да направат една песна, тоа е многу труд, многу енергија, многу креативност. Па и пари, тоа е цел еден проект, каде што вие треба да снимите и видеозапис, треба да се облечете, треба да платите песна, и тоа е навистина еден скап проект. И сега тие почнуваат ентузијастички, имаат добра идеја, го прават тоа, но кога не стигнува до публиката, односно крајниот пласман го немаат, тие брзо ќе се разочараат и тоа не е добро. Значи, не е добро да во поголем процент нашите млади луѓе и деца, еве и моите деца во иднина кои ќе слушаат, нели, кои ќе имаат некои свои вкусови, вкусовите да им се ствараат со музика која што не е наша, значи да имаат некој друг критериум за музика, да научат да пеат на друг јазик, а да не пеат на својот Па и да го споменавме моментот, која песна ја пееш во моментот. Дефинитивно повеќе се нели песни на англиски, песнички кои што ги слушаат децата, ки израснат со таков тип. Иако во последно време има поединци, да, кои што се трудат да прават и песни за деца на македонски јазик, а генерално сме останати на песните од нашето време, кои што беа популярни. Сакам во овој момент да пратам некој апел до продукциите, до медиумите, до веројатно до надлежните, оние кои што веројатно можат да направат закони и тоа да се спроведе во реалноста, затоа што веројатно совеста наша не е доволно голема за да ние тоа сами се избориме, да се создава повеќе таква продукција. Затоа што идентитетот на еден народ зависи само од тоа што од јазикот, од тоа што го слуша, од тоа што со кое што расте. Јас на пример растев со Маријана и Росана, растев со Хелена Благне, растев со Силви Бенд. Значи ние со моите другарки кои бев трето деление, цел ден седевме пред огледало и имитиравме Силви Бенд како ја пее Ангели ме носат. И тоа бил мојот свет, да. Нели? И мојата... таа песна се уште и денес и сите овие кои што го спомена се да. Репер за музика, така за хит, за мега хит. Буква. Ама со каква музика ќе растат нашите деца? TikTok. Па за нив ова е се, да, буквално. Да. Буквално. И за жал се она што е негативно, како сунгери го впиваат од ваквите мрежи, апликации и се што... Тоа е новото време, ке се прилагодуваме. Да, секоја генерација си има своји стилови, секоја генерација си има своји правци и тоа не треба да се осуди. Може би треба малку по...
некако балансирано, ама не може ни тоа да го осудиме. И нашите правци на времето кога сме биле помлади, може би биле чудни за нашите родители, нели, за постарата генерација. Апсолутно. Тоа се нормални природни процеси, буквално генерација така, сека генерација. Има нов момент. Времето многу брзо ни измина, јас би сакал да имам уште малце време да го пуштиме уште еднаш спотот за крај на емисијата. Викаат, не, режија, ќе се караме на крајот оваа година. Ќе се караме или не? Го истрошивме времето за зборење. Го истрошивме времето. Ни беше супер разговор, ти благодариме за издвоеното време. Поздрав до дечките и Васко. Чувајте се, убаво да си поминете. За нова година ќе бидете во дневна или во спална? Со црвени пижами, може би овој пат по повод нова година Васко ќе им дозволи конечно да се качат на лустер. А, не, мама не дозволува. Тато дозволува уште денес, сама мама не дозволува. Ама за нова година дозволена е. Многу е лесен лустерот ќе се скрши. Се шегувам. Да сме живи, здрави, им посакувам на вашите гледачи на ТВ21. Здравје во новата 2021, побрзо да ја заборавиме 2020, да се чуваат, да се сакаат, да шират позитивна енергија, да не размислуваат многу на финанси и на пари, се тоа се прави ако имаме здравје. Апсолутно. Убаво кажано. Убаво кажано. Ти благодариме. Јас накратко би сакал да се заблагодарам што оваа година бевте со нас. Година на многу предизвици, на многу промени, не имаше онлайн, не имаше физички, со еден состав, со друг состав. Важно е да сме здрави, да сме добри, да сме позитивни, а доколку го имаме тоа, се останато може да исполниме. Тоа би сакал да ви го посака буквално на сите, да имаме што повеќе заеднички моменти и емисии за радување. И да ти кажам, соработката и твоето доаѓање во емисијата ми е една од оние светли точки кои што ми се случија оваа година. Многу ми е драго. Ова е взаимно и од моја страна исто, да не се повторувам, нели, ке речат гледачите што повторуваат цело време едно исто. Една од поубавите работи која што ја одбележа и оваа моја 2020 година е токму во дењето во Урбан Так, проекта во кој што мислев дека може би нема да се снајдам толку добро, но сепак добрите зборови на колегата вредеа. Задоволство. Ама ти па ги оправдав очекувањето? Ги оправдав, да, да. Се надевам дека ќе ги оправдам и во наредната година. Ви посакувам здравје, среќа, радост и многу љубов. Срекни празници. Чао, чао.